Минатата година најчесто беше деца жртви на семено насилство, физичко, психичко и занемарување. Занемарувањето како форма на насилство не се ни препознава дека е насилство. Занемарувањето е онаа форма во која што родителите во борба со екзистенција ги игнорираат своите деца и добиваме една група на воспитно запуштени деца кои што проявуваат атипично однесување, кои што проявуваат и агресивно однесување. Мислам дека треба да се стави акцентот и на тоа, не само на физичкото казнување како форма на насилство, а друга форма на насилство е сиромаштијата како структурно насилство. Околу 80 семејства се имаат јавено по форма да побараат финансиска помош, да побараат начин како да ги вклучат децата во редовен образовен процес и да им ги обезбедат оние основни услови неопходни за нивниот раст и развој. Тоа што се сиромашни не се бидат. Институционални мерки треба да се преземат во однос на превенција, значи рано препознавање на насилството. Насилство се случува и во најрана возраст, се случува во градинките, препознавање на децата кои што имаат некако агресивно однесување. Сакам да апелирам, особено да градинките, децата кои што проявуваат некако агресивно однесување, да не ги изолираат, туку истите да преземат мерки со начин што ќе ги синхронизираат со другите деца кои што немаат агресивно однесување. По моделот учење по пример, тие деца ќе научат дека не е во ред да се однесува агресивно, доколку и таа мерка не е преземе, секако да апелираат до стручните служби, до центрите за социјална работа и да видат. Ниено дете не е насилно во свет. Насилството го учат и најчесто потекнува од семејството.